Директорот на јавното комунално предпријатио Тетово Джелјал Цека ја представи новата современа претоварна станица за комунален смет. Таа се наоѓа во близина на Требош и според најавите на Цека следната недела ќе биде ставен во функција, откако престојниот викенд треба да заврши поставувањето на електронскиот систем за нејзина работа. Во изјавата ЦЕКА посочи дека откако претоварната станица кај Требош ќе биде ставена во погон, до средината на јули ќе се исчисти целосно поранешната претоварна станица на влезот во градот и оти тој простор веќе нема да се користи. По целосното расчистување на сметот од оваа локација, просторот ќе биде хемиско-биолошки дезинфициран, пошто таму ќе биде засадено соодветно зеленило.